Најважно за секое семејство, за секој човек е да обезбеди вработување и собствен дом. Кога зборуваме за индустријските зони на општините, зборуваме за создавање услови за вработување. Создавање услови каде што некој би изградил своји капацитети, фабрички капацитети или друг вид на услужни и така натаму, и би вработел невработени луѓе. Ако разборуваме за проектот Купи куќа за млади, станува збор за можност која што овозможува доаѓање до собствен дом, изградба на своја куќа под екстра повони услови. Услови во кои што во според едниот модел на овој проект во првите 8 години државата покрива 80% од трошокот за отплата на кредитот и во делот на главница и во делот на камата. Потоа уште 3 години 50%, а потоа во наредните 9 години, бидејќи ова е со предпоставка кредитот 20 години, човекот или семејството кое што земало кредит за куќа го доплаќа кредитот од собствената сметка. Вториот модел каде што се исплаќа се интервенира, се помага во делот на учеството, затоа што некои граѓани немаат можност да ги плаќаат ратите, имаат можност да платат за учество, но некои пак може да ги плаќаат ратите, но немаат пари за учество. Така што вториот модел е поврзан со учеството, каде што, како што сите знаете, се гарантира значително учество со поддршка на државата, со субвенција, со еднократна неповратна помош од страна на државата, која што изнесуваше до 12.500 евра за кредит од 50.000 евра.